Radio Taxi Mongol vi predstavuva. Започнува денешното издание на Ритмот на градот. Ние сме секогаш тука да ви ги прикажеме најинтересните случувања на нашиот град, кој наставно живее 24 часа 7 дена во неделата. А нашата екипа е секогаш присутна на сите интересни настани. Погледнете ги содржините за денес. Изложба од Република Бугарија. Жива старост. Аматерската група без маска гостуваа во Кочани. Пикник Рокфестот ги воодушеви присутните. Многу интересни настани во нашиот град, а нашата екипа е секогаш тука да ви информира за истите. Погледнете каде се бевме викендов. Во низата проекти оваа година на Битолскиот завод и музеј спаѓа и изложбата која битолчани има можност да ја погледнат викендов. Изложба гостување од историскиот музеј Русе, Република Бугарија со наслов Жива старост од етнографскиот албум на Димитар Маринов. Оваа соработка помеѓу Битолскиот и Бугарскиот музеј продолжува и понатаму и е одлична можност за продлабочување на пријателството на културно ниво помеѓу двете земји. Нашата соработка со музеот од Русе, Бугарија, започната уште во 2005 година и во главно соработката е со гостување на изложби. Битолскиот музеј гостуваше во Русе со градски костими, потоа повеќе учества на конференции и сега, значи, прв пат музеот од Русе се представува со своја изложба. Ова изложба е од значење за етнологијата, за етнолошките истражувања, на кој начин е документирана духовната култура, посебно обележи е дадено на обредните лебови, значењето, символиката на мотивите кои што се користат, свадбата, целиот процес на кој е снимано. Многу се битни и овие фотографии и ова цела документација, бидејќи е работена во 1892 година. Работена е од Димитар Маринов, тој е познат етнограф, кој што овие фотографии ги снимал во студио, а потоа ги снимал на самото место на терен. Значи, снимано е целиот процес на трајање на свадба, потоа на задушница, снимени се кукерите, тоа се во Бугарија обичаите под маски, како кај нас се во барите. И еве имаме таа ретка можност, овој албум, значи, што е создан уште во 1892 година и се чува само во музеот на Русе, да биде презентиран низ постери и на секој постер, значи, нагласена е темата. Аз мисля, че тази изложба е от изключително важно значение за соработката, за приятелството между Русе и Битола. Защо в минатото Русе е бил най-европският град за България, а Битола най-европският град? Мислам дека оваа изложба е от огромно значение за соработката помеѓу Русе и Битола. Во минатото, Русе бил најевропскиот град во Бугарија, а Битола најевропски град во Македонија. Ние имаме таква поврзаност, која е доста важна да се одржува. Русе е предложен за Европски град на културата, а изложбата ја покажува градската култура преку фотографии и го презентира културното наследство. Може само да се покаже нашата меѓусебна поврзаност и наследството им помага на сите да се пронајде еден заеднички јазик на Балканот и не носи за еден чекор поблиску до Европа. Тук на Балканот и, разбира се, ни прави по-голяма степен европејци. Овие изложби имаат за цел и битолчани малку повеќе да се запознаат со културно-историското богатство на Република Бугарија. За сите вас кои немавте можност да ја посетите изложбата на самото отварање, истата ќе биде и понатаму поставена во малата сала на Завод и музеј Битола.
Аматерската група Без маск, како што тие самите би се опишал, театарска група составена од тинејџери, предводени од идејата да го направиме светот подобро место за живење, да создаваме уметност, гостуваа на аматерскиот театарски фестивал во Кочани. Веднаш по враќањето, актерите од оваа театарска група започнаа со припреми на новата представа «Шмизла» под текст на Сашо Тасевски. Тематика актуелна од нашето секојдневие, но и уште еден интересен проект. Значи, нашата група настапи на 29 мај во Кочани на Драмскиот аматерски фестивал. Можам да се пофалам дека одлично поминавме, бевме топло пречекани од домакините, значи одлично бевме сместување, све беше на ниво. Што се несува на представата, значи мислам дека се покажавме во добро светло, како што велат, секогаш може и подобро, ама мислам дека беше одлично, значи ги собравме сите позитивни критики од жирито и од сите гледачи што присуствуваа на нашата представа. Исто така можам да кажам дека не знам што да кажам. Чекај се јас ќе се кажам. Од кои се други градови учествува, значи нели аматерски групи или театри, и дали имавте можност да проследите нека нивна представа што вас ви се допадна? Да, значи имаше гости од Србија, Словенија, од Скопје, Охрид, од повеќе градови на нашата држава, како и домакин од Кочани, значи. Иначе ние присуствувавме на отварањето на самиот фестивал и следевме представа, значи музички театар од гимназијата Корчагин од Скопје, значи бевме воодушевени, можам да кажам, од нивната представа. Не можевме да се запознаеме лично со, да речам, глумците од училиштето, бидејќи тие си заминаа веднаш, ама се надевам дека ќе стапиме во контакт во нареден период, па ќе можеме да си споделиме впечатоци. Така да, сигурно сум честитка пред се за вашето успешно нели представување на фестивалот во Кочани. Не се ни сомневавме дека ќе ги соберете сите позитивни критики. Сега малце ќе позборувам нели со Ана. Минатиот пат најавивме дека во припреми сте за нели авторското дело на Сашо, тоест Шмизла. Меѓутоа вие и покрај тоа работите еден нов интересен проект. Ајде малку да ги запознаеме нашите гледачи со тоа. Така, минатите денови се изигра театарската представа Загина писмена задача, која беше значи театарски проект помеѓу нашата театарска група Без маска и Кловнот Заги. Значи, пред се морам да напоменам дека театарската представа беше хуманитарна, па нам на сите на членовите од аматерската група ни беше мило што ќе можеме да помогнеме некому кому тоа е потребно. Секогаш изјавувам дека секој кој има потреба од нашата помош може да упати апел до нас и ние сме секогаш тука спремни да помогнеме, заради тоа што пред се работејќи го тоа што го сакаме, ние помагаме некому и тоа прави да се внесиме во нашата работа уште повеќе и да се почувствуваме поисполнети, да речам. Инаку театарската представа беше наменета за основците од основните училишта од нашиот град. Имавме доста посетеност, значи беа наполнети две сали во Центарот за култура. Основците се забавуваа со нас, значи игравме заедно. И беше тоа прекрасно да се почувствува на 800 гласчина од публика врискаат за тебе. И Така. Значи, се поминамо најдобар ред, ние бевме среќни што сето тоа кулминира како што се очекуваше и тоа беше тоа. Така, значи, актерите од театарската група Без маска, освен што се креативни, талентирани, се во исто време и доста хумани. Тоа е добра порака за нашите млади. Дечки, откаде црпите енергија? Енергија... И пишувате книги. Не знам кога, јас секогаш кажувам дека кога се сака, се може и пред се упатувам порака дека треба она малку слободно време што го имаме да го користиме на правилниот начин, зашто да бидеме пасивни и да седеме и да пиеме кафе, мислам секогаш се наоѓа време за кафе на широк сокак, тоа секако, али во слободното време можеме да правиме нешто кое ќе не исполнува и во исто време ќе донесе некому добро. Овие млади креативци треба да послужат како пример на сите млади луѓе, како на еден интересен начин да се исполни слободното време, како преку уметноста да се изразат емоциите и во исто време да се пренесе порака.
Оваа сабота, значи на 16 јуни, Куманово беше домаќин на Стара Бања пикник рокфест, уникатен настан, кој со тенденција да прерасне во една традиција која ќе биде спојна добрата рок музика и добрата храна. Посетителите имаа можност да уживаат во одличната музичка понуда и вкусна храна под отворено небо. Стара Бања пикник рок фестивал беше едно уникатно уживање за сите возрасти, овозможувајќи ви покрај добрата музика многу други забавни активности. На самата локација имаше и мото собир за љубителите на мотори, Life Airbrush, тату шоп, скокачки замок. Сите посетители носе свои пикник масички, кебенци и други пикник реквизити, се со цел удобно и опуштено уживање во целиот настан. Музичката програма започна со настапот на Михаела Перевска со својот бенд The Chase. Потоа следува домакините AP10, Hideout, а по нив настапуваше ненадминливиот Игор Джамбазов со неговиот блуз перформанс. Потоа следуваше битолскиот состав Pampers, а веднаш по нив тетовскиот бенд High Control. За крај, како шлак на тортата, настапи култниот бенд D&O и легендарните нокаут во полн состав. Пикник Рокфест не застанува. Оваа година во месец август и септември ќе продолжи својата турнеја во уште неколку градови, со кои се водат преговори, кои би требало да станат домакини на овој фестивал, каде ќе се промовираат локални специалитети, македонски производи, македонските бендови, музика и култура, ни изјави организаторите Горила Продукција. Тоа беше се за денешниот ритам на градот. Вие со нас повторно ќе се дружите утре и ќе дознаете во кој ритам пулсира нашиот град. Испитеја вашата дневна доза на кафе на широк сокак во прекрасната атмосфера на Милениум, Конект Интермецо Космополитен Порта Джес Симбол и секако дружете се со програмата на Тера. Спонсорирано од Радио Такси Монгол.